ребалансот на буџетот кој го усвои владата, предвидени се дополнителни средства за поддршка на ранливите категории во општеството. Понатаму, продолжување со реформите во управувањето со јавните финанси преку постепена фискална консолидација на среден рок, усвојување на законот за буџети кој е во собраниска процедура, спроведување на даночната стратегија и дигитална трансформација на управата за јавни приходи, како и донесување на нов закон за јавно-приватно партнерство. Внимателно следење на ценовните движења и зачување на ценовната стабилност на среден рок преку водење на соодветна монетарна политика. Подобрување на деловното окружување преку продолжување со дигитализација на јавните услуги, рационализација на парафискалните давачки и усвојување на нова стратегија за формализација на економијата.